Вчера попладне претставници од Клуб на млади на Црвен крст Кочани го одбележаа Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, 8 мај. Овој ден беше одбележан со роденденска торта, од која парчиња се нудеа на случајните минувачи во трговскиот центар во Кочани. Освен 8 мај, денот на Црвениот крст, ние како Клуб на млади на Црвен крст Кочани имаме активности како прва помош, редовни едукации низ училиштата на различни теми како насилство, ХИВ, СИДА и превенција од сексуално преносливи болести. Најново од минатата година ни е и работилниците кои што ги одржуваме за превенција од зависности од алкохол. Исто така, преку ова сакам да упатам и апел на студентите и на другите националности кои што ги имаме во општина Кочани, дека би сакале да ни се придружат и да бидат дел од оваа хумана организација. Оваа хумана организација безрезервно им нуди помош на сите оние кои ќе тропнат на нивната врата, водејќи се од два основни принципа: хуманост и доброволност.